Очигледно не е возможноста да се испорачаат резултатите кои биле ветени пред граѓаните, па и во 2020 година и подоцна господинот Касами како градоначалник на општина Тетово, сушто смо го одредуваат местото да излезе надвор од коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Изминатите 7 години јас кажав и во моето обраќање, можеби направивме некои грешки или можевме некои работи подобро и поинаку да ги направиме. Но големите ветувања и ветувањата кои во 2020 година ги дававме пред граѓаните ги исполнивме. И повторно ќе кажам, веројатно неговата неможност да ги исполни очекувањата на граѓаните го прават да се оддалечи од нас. Мене ме загрижува, би рекла повеќе или навистина не сакам да гледам кампања во која што ќе го будиме лажниот национализам во Република Северна Македонија, особено во шестата изборна единица. Јас сум подготвена и повеќе сакам да зборуваме за иднината на граѓаните и на државата и за тоа какви решенија и мерки нудиме. Се надевам дека тоа ќе го имаме и прилика да го видиме и од другите политички представници кои настапуваат на овие избори.